Втролига, защото Соколо, който води борба за обстанок и стартуваше подготовките за пролетната полусезона, а Притал го представи второто зимско засилување. Во Кочени беше представен Екрем Мемеди како второ зимско засилување во борбата за обстанок во втората македонска фудбалска лига. 27-годишникот е повратник во Соколо, а доаѓа од редовите на Бешкими. Во својата кариера има настапувани за Скопје, Вардар Форино, Гоблен, Локомотива Бенто Експорт, како и Вардар Милано во младински категории, а има играни во Косово. Осогово есенскиот дел го заврши во бара зоната со 12 бодови и го очекува неизвестна пролет кога е во прашање обстанокот во второлигашкото друштво.